Според спроведената анкета во рамките на проектот Мрежа 23+, 47% од граѓаните на Република Македонија оценува дека состојбата во судството е лоша и дека судството е зависно, пристрасно и непрофесионално. Потребата од реформи во судството ја потврдија првиот и вториот извештај на групата предводена од Прибе. Урания Пировска од Хелсиншкиот комитет рече дека планот 18, што беше представен денес од вице-премиерот Османи, треба да се доработи. И реформите кои што се спроведуваат во оваа област, бидејќи тие знаете дека неминовно влијаат и на тоа што значи квалитет во остварувањето на човековите права и слободи, кој што е надворешниот надзор над работата на полицијата, она што се случува во затворите. Мислам дека тоа се прашања кои што се од клучно значење, бидејќи Република Македонија во континуитет добиваше негативни забелешки, особено кога станува збор за затворените институции и постапувањето на полицијата. Денес бев баш и на презентацијата на планот 18. Планот ќе мора да има доработување, бидејќи консултативниот процес мора да биде малку пролонгиран со учеството на граѓанските организации. Куца Кутевски од Сдруженијето на млади правници вели дека многу е важно во судството да има способни лица кои ќе придонесат за подобрување на професионализмот и независноста во судството. Многу е важно да се фокусираме на суштината, да се фокусираме дали постои вистинска, не само декларативна воља кај политичките елити и кај извршната власт да се тргне од судството и да го остави судството да биде независно, и она што е многу важно е дали во судската власт постојат соодветни капацитети и соодветни лица кои што навистина би можеле да придонесат во подобрување како на независноста, така и на професионалноста и на стручноста на судството. Проектот Мрежа 23+ е реализиран од Хелсиншкиот комитет за човекови права во Република Македонија, а финансиран од Европската унија и амбасадата на Кралството Норвешка во Белград.